После погонската група, Ламборгини ја покажа и шасијата на наследникот на Авентадор, кој се развива под ознаката LB744. Покрај карбонскиот патнички простор, хибридниот суперавтомобил ќе има нова периметарска рамка на предниот дел, чија структура ќе биде целосно направена од јаглеродни влакна. Според италијанските инженери, таа ќе има двојно повисоко ниво на апсорпција на енергијата. Со неа целокупната тежина на голата шасија на новиот модел ќе биде за 10% полесна од онаа на Авентадор и ќе има за 25% поголема крутост. Но таа сепак не е целосно без метал. Задниот дел што ги држи моторот и ослонувањето се направени од алуминиум. Како што знаеме, за италијанскиот хибриден бик е предвиден V12 агрегат со вкупно 1015 коњски сили. Како ќе изгледа, ќе дознаеме доста бргу.